Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, денеска, на Меѓународниот ден на човековите права, како политичка опција, носител на промените, горди сме што дадовме допринос за заштита на човековите права, за враќањето на слободата, демократијата и еднаквоста во обштеството. Од заробена држава, симбол за масовна злоупотреба и газање на основни човекови права, во која се случи масовно нелегално прислушување, монтирани судски процеси, уценети и заплашени медиуми и новинари, системски погазени права и слободи, денес Македонија е слободна држава, во која се почитуваат и унапредуваат човековите права и слободи. Ја вративме слободата во Република Македонија. После деценија уназадување, денеска, на Меѓународниот ден на човековите права, со право можеме да кажеме дека граѓаните на Македонија се чувствуваат слободни, заштитени, еднакви и достоинствени. Обезбедена е целосна слобода на говор и слобода на јавно мислење. Од држава на замолчени, уценети и притиснати медиуми, денес во Македонија има слобода на говор. Медиумите се ослободени од било каков притисок на власта, можат да известуваат и да работат слободно и независно. Реформата во безбедносните институции, обезбедени преку собранието и надлежните институции, формирањето на новата оперативно-техничка агенција е гарант дека заврши времето на нелегално следење на комуникациите на граѓаните. Заврши времето на едно системско прекршување на приватноста и основните човекови права и слободи. Во тек се реформи во правосудството. За еднаков пристап до правда се гарантираат човековите права и слободи во институциите и во судскиот систем. Се унапредува и заштитува пресумпцијата на невиност, а Македонија веќе не е земја на полициска тортура. Се унапредуваат и правата на децата. До крајот на годинава во социјалните установи ќе бидат сместени за 60% помалку деца отколку во август минатата година. Со ратификацијата на Истанбулската конвенција овде во собранието, државата и сите нејзини институции засилено ќе се борат против домашното насилство и насилството врз жените. Активно се работи на реализација на ветувањето Македонија да биде држава без дискриминација. Подготвен е новиот закон за спречување и заштита од дискриминација, кое што обезбедува принцип на еднаквост во заштитата од дискриминацијата. Новиот закон за спречување и заштита од дискриминација е во согласно со правото на Европската Унија и меѓународните стандарди и за него е добиено позитивно мислење од Венецијанската комисија и од граѓанските организации. Остануваме посветени на градењето еднакво општество за сите граѓани. За таа цел не само денеска, туку и останатите 365 дена во годината, активно работеме на унапредување на човековите права, на еднаквоста и секако на владеењето на правото. Ви благодарам.